речиси целата комплетна редакција на порталот Рацин пристигнала до Иран овие денови, еве додека е доцна есен, на правот од зимата, за да провериме дали до Иран има што да понуди во зимската сезона. И тоа го правиме из разговор со вас, ќе го правиме и со неколкуто репортажи што ќе ги направиме во текот на овие 2 дена колку што ќе престојуваме во Иран. Ви благодарам на пречекот, на подготвеноста да разговараме за овие прашања и ете би сакал на почетокот да почнеме со тоа. До Иран е еден интересен феномен. Ми се чини дека има негде околу 3500 жители. 3500 жители. А за време на сезоната, туристичката сезона, кога е полнек, или пак за време на празниците, знае да достигне и до 10.000 посетители колку што имаме информација. Може би и повеќе. Може би и повеќе. Да. Тоа е. Бидејќи имаме и на дневна основа, имаме и луѓе кои што тоа е уште по силна бројка која говори за тоа колку е прво атрактивен како дестинација, а второ колку е подготвен да ги прифати толкова број на луѓе, да ги оправда нивните очекувања и тоа што причините да им ги обезбеди поради кои тие дошле во Иран. И тоа е едно прашање кое ми се наметна како прво што сакам да ви го поставам, како успева Иран да се справи со толку речиси 3 пати повеќе гости доаѓаат во врвот на сезоната. Се соочуваме со проблеми. Тоа е еден од погорливите проблеми со кои што се соочуваме, бидејќи од општина од 3.500 жители треба да се приспособиме во општина која што надминува и 20.000 луѓе на дневна основа. Посебно имаме проблеми со собирањето на комунален отпад и снаоѓањето на комуналната хигиена. Во повеќе години распишувавме дури и тендерски постапки за компанија која што ни помага во одржувањето барем на централниот дел, односно централното градско подрачје. Меѓутоа, секако дека тој голем налив на луѓе прави проблеми и со паркирањето и со метежот кој што се ствара, но некако до Иран се приспособува полека на точек на овие луѓе, бидејќи се стварат нови паркинг простори, се стварат нови содржини кои што се доста атрактивни за самите посетители, се отвараат нови плажи кои што се надвор од централното подрачје, за кои мислам дека треба поголема промоција и истите да бидат дадени на приватни стопанственици за да си добијат свој ефект и одржување на некој начин. Така да работиме на тоа поле и се трудиме од година на година да видиме што е можно подобри домаќини. Која е понудата во зимскиот период? Има ли оној тип на конгресен туризам, на гастрономски? Ова беше една од главните теми, бидејќи ние не сакаме до Иран да има туризам само 2-3 месеци во текот на летото, туку да имаме 12 месеци во годината. За таа цел стваравме содржини кои што не беа во употреба, како што е, например, турската бања, Саат кулата, кои што беа разрушени уште во време на Првата светска војна. И после 115 години на некој начин успеавме со прекогранична соработка да ги реставрираме овие објекти и да ги ставиме во функција за посетителите. Направивме пристапни патеки до нив. Сите други работи како што се рекреативната пешачка патека, како што го напоменавте и семинарскиот туризам се дел од понудата која што го има до Иран надвор од летната сезона. Имаме велосипедски патеки, ја направивме патеката до фронтовата линија, до некоја подолжина од 16 км со помош на Југоисточен планински регион. Повторно. Така да ствараме туристички содржини кои што треба да бидат атрактивни и допрва истите ќе бидат промовирани. За таа цел е формирано и новото јавно претпријатие кое што треба да се потруди да ги организира овие труди и да станат поатрактивни за посетителите, не само за нашите туристи, домашни туристи, туку и пред се за странските туристи, бидејќи се стремиме на тоа. Капацитетите растат од година на година, се гради на сите страни, до Иран стана атрактивен последните 4-5 години. Цената на метар квадратен од 600 евра порасна на некои 1000-1200 евра, така да тоа е показател. Имаме уште низа на показатели кои покажуваат како се развива до Иран во последните години, како што е данокот на промет кој што 10-кратно зголемен. И така да задоволни сме генерално со тоа како се движат работите, меѓутоа секако дека ни треба време и треба уште да се подобруваме во одредени полиња за да бидеме навистина една добра туристичка светска дестинација. Помнавте и јас така го најавив разговорот, големиот број на гости што доаѓа и предизвикот заради таа голема бројка.
но Доиран заради езерото се гледа и како од аспект на заштитата на животната средина. Имаше предизвици во минатиот период, имаше и еден актуелен сега, но мислам дека успеавте да ги совладате тие предизвици и ме интересира во таа насока кои се главните проблеми со кои се соочувате на планот на животната средина и кои се оние кои успеавте да ги решите онака како што замислувате. Па езерото секако е приоритет број 1, бидејќи без езерото ќе нема ни туризам, ќе нема да се случува оно што се случува во Доиран. Така да ние како локална самоуправа целосно сме насочени кон тоа. За таа цел, бидејќи како мала општина имаме и мал кадар кој што можеме да го ангажираме, меѓутоа ние се снаоѓаме на тој начин што имаме ангажирано експерти, посебно со невладени здруженија кои што се од таа сфера, како што е Милиел Контакт, со кој имаме подпишано меморандум за соработка и навистина можам да кажем дека заедно имаме реализирано многу проекти и обезбедено доста финансиски средства. Најпрво, бидејќи законот за заштита на езерото е од 2011 година, се боревме. Значи веќе поминале околу 15 години, а се уште ги немаме стратешките документи како што се студијата за валоризација и менеджмент планот за управување со езерото. Тоа е на некој начин и основата со која што треба да почне правилната заштита на езерото и да се знае каде смее да се гради, кој е заштитен појас, што смее да се прави и на кој начин тоа треба да се прави. Тие два документи... не е само обврска на општината, тука треба и да... Па, законот е многу лош, да. Направено е така да сите обврски се на општината, а немаме никакви финансиски средства повратно од државата, со кои што ние, како орган кој што треба да управуваме со езерото, немаме средства. И тоа е главниот проблем. Фактички, веќе повеќе пати имаме напоменувано дека треба навистина големи измени во тој закон, бидејќи не може да управува една општина која што се соочува со мал буџет, а да обезбедува и луѓе кои што ќе го штитат езерото, кои што ќе управуваат со езерото и да не зборуваме па за овие документи кои што се веќе обезбедени, коштат милионски износи, а ова ако не беа прекограничните соработки и средствата од ЕУ фондовите, немаше ниту да може да се направат. Меѓутоа сега сме спремни. Направени се и двата документи. Едниот документ, фактички студијата за валоризација кој што е прв за заштита на езерото е донесен на совет, другиот чекаме одобрување од Министерството за животна средина, каде што навистина не знам, меѓутоа многу бавно се одвиваат работите во тоа министерство и се чека со години за одобрување и за отпочнување на вакви постапки. Меѓутоа успеавме да реализираме низ за други проекти со Милиел Контакт и најбитното од се е што успеавме да ја обезбедиме финансиската конструкција за реконструкција на колекторскиот систем и изградба на нова пречистителна станица, финансиска конструкција која што е некаде околу 4,5 милиони евра и срекни сме што обезбедивме толку средства пред и што не идовме на разбирање од владата која што обезбеди некаде околу 3,5 милиони, а остатокот го обезбедивме од Словенска амбасада. Ова сето што го кажавте во врска со езерото и со пречистителната колекторскиот систем најавува да поентираме на крајот дека веќе се поставени основите и дека езерото има солидна... Тоа основите, единствен проблем што беше во последно време беше повлекувањето на водата повторно поради сушниот период и нефункционирањето на хидросистемот. Овде наидувавме на критики како локална самоуправа, меѓутоа повеќе наврати имаме напоменувано дека локалната самоуправа не го поседува хидросистемот, туку тоа е надлежност на Министерството за животна средина. Тие се тие кои што треба да го одржаваат и да го држат во функција тој хидросистем. И согласно испитувањата, повторно ќе кажем на експертите, овој хидросистем не треба да функционира во текот на цела година, туку само во периодот кога има потреба од тоа, односно од мај до септември, кога има поголеми губитоци на вода. Бидејќи и доторот на друга вода со различни својства може да влие негативно на биодиверзитетот на езерото. Така да има начини како тоа да се одржува, како да функционира, меѓутоа најпотребно од се е негова реконструкција, бидејќи откако е изградена од 2002 година кога е ставен во функција, тој хидросистем буквално нема ништо реконструирано и реновирано. Кога зборувавте за посетителите туристички во Доиран, спомнавте дека доаѓаат и од другите земји. Дали тоа се најчесто од соседните Грција, можеби Бугарија, посетители или има и... Да, најмногу имаме на дневна основа посетители од Грција.
бидејќи тие доаѓаат овде на пазарот, во стоматолошки ординации, по маркетите, во рестораните и користат поевтините услуги овде во нашата држава, пред се од соседните градови во Република Грција. Меѓутоа доаѓаат и од Бугарија, доаѓаат посетители од Англија, што е интересно бидејќи тие се дел од фронтовата линија овде во Дојран и тоа е огромен потенцијал за нашата општина. Но не смееме да ги исклучиме бидејќи огромен процент веќе зафаќаат и српските туристи, кои што се како транзит туристи, но ме радува фактот што овие туристи веќе почнаа да остануваат на повеќе денови, не само на едно ноќевање како што беше претходно. Така да имаме голем број на странски посетители, треба и ние како локална, но и државата како држава да направи една стратегија за туризам и истата биде спроведена не само во Дојран, туку и во сите туристички места, да имаме една стратегија како држава и мора да се најде начин како овие туристички места кои што се веќе влезени на мапата да бидат финансиски повеќе поддржани од страна на државата. Ова прашање и одговорот ваш практично не воведе во она што исто така планирав да ја прашам преку граничната соработка. Имате контакти со соседните општини во Грција и дали сте задоволни од тоа, кои се таму предностите што ги гледате во перспектива, како тоа може да се развива? Имајќи опредит Европската унија, фондовите што се... Секако, ние уште од самиот старт, мојот прв проблем беше токму долгот кон Европската унија, кој што го имаше општина Дојран заради недобро спроведени европски проекти. И тука не идовме на големи финансиски импликации, бидејќи требаше да враќаме долг кој што после тоа владата ни одобри финансиски средства преку Министерството за локална и го исплати тој долг. Од тој момент општина Дојран можам да кажам дека со користење на консултантските услуги од страна на одредени лица кои што беа ангажирани надворешни консултанти, општина Дојран стана и лидер во искористување на тие ЕУ фондови, не само од прекогранична соработка каде што беа реализирани 3 проекти во вредност од 1.250.000 евра, туку и директно искористување од фондовите на ЕУ, како што е уредување на централното подрачје од над 750.000 евра и низа на други проекти кои што ги имаме добивано, се и од туристички аспект, меѓутоа и од елементарни потреби кои што се за локалното население и за посетителите. Така да, од општина која што имаше долгови, станавме лидер во искористување на тие фондови и мислам дека на тоа поле доста добро работиме. Последен показател е и финансиските средства кои што ги добивме од 1.200.000 евра од Словенска амбасада за пречистителната станица. Се резултати на таа. Се резултати на добрата работа на овој тим, затоа што од 50 општини кои што има аплицирано, ние бевме единствена која што доби минатата година од Словенска амбасада. Во однос на оваа прекогранична соработка, уште за неколку проекти кои се врзани за туризмот, но и ова неколку пати ја спомнавте фронтовата линија, која е од интерес на англиските туристи, претпоставам и на другите и бугарските, да. Нешто повеќе за тоа да ми кажете. Што е тоа фронтова линија? Заедно со Југоисточен плански регион го реализиравме овој проект, односно расчистување на таа патека до фронтовата линија, каде што имаме доста бункери и имаме едно место кое што го нарекуваме Калатепе, каде што бил централниот бункер. Таму имаме уредено содржини каде што може да се посетат, одредени работи кои што може да се видат. Според мене може да се направи навистина прекрасна туристичка тура која што ќе биде доста атрактивна посебно за овие туристи. И за таа цел, како што напоменав и на почетокот, го формиравме новото јавно предпријатие кое што треба да биде организатор на овие туристички тури. Не само на ова, туку и на низа на други тури кои што ќе бидат интересни за посетителите и да имат кога ќе дојдат одредени туристи да во наредните 4 до 5 дена што да прават и работат во Дојран надвор од летната сезона ќе напомнам. И еве да завршиме со уште едно последно прашање, освен туризмот, кои се другите предности на Дојран? Има ли интерес од инвеститорите за, да речем, не знам, во земјоделие, во здрава храна, бидејќи е еколошка средина? Да, самите предуслови кои што ги ствара климата навлече огромен број на странски инвеститори, посебно во земјоделието. Во последните години имаме огромни инвестиции од холандска компанија во земјоделието, така да мислам дека површините кои што со години стоја веќе се дадени под концесија и истите се користат за производство на земјоделски производи. Гледам дека се повеќе доаѓаат и наши домашни инвеститори кои што сакаат да инвестираат на ова поле. Имаме и други
освен хотелиерството, угостителството, нели, кое што веќе функционира, имаме и одредена мала индустрија, како што е Дојран стил, фабрика за амортизери и ред друга, така да Дојран генерално има поголема потреба од работна сила отколку што ја има во моментов и посебно за летниот период доаѓаат навистина многу луѓе од надвор од нашата општина кои работат овде. А и во самата фабрика, каде што целиот регион доаѓаат луѓе да работат во неа, бидејќи има над 400-500 вработени. Зборувате за холандската фабрика? Не за холандската, туку за Дојран стил, тоа е грчка инвестиција. Да. Така да има доста работа во нашата општина и мислам дека по она што го гледаме и по стандардот кој што е овде, дека го надминуваме на некој начин просекот на просечната плата во Македонија.